Цивил медија. Како помина 2018 година? Кои беа очекувањата што всушност добивме на политичката и општествената сцена? Веројатно повеќето од оние кои очекуваа дека 2018 година ќе биде година на пресврт во демократска смисла, година на правната држава, година во која што ќе се остварат поголем дел од оние ветувања за кои што се излегуваше со години по улици и за кои се направи целиот политички да кажем пресврт во Македонија во смисла на рушењето на режимот на Груевски и доаѓањето на новата власт предводена од СДСМ. Значи, веројатно повеќето од тие кои што имаат такви високи оптимистички очекувања, на крајот од годинава остануваат многу разочарани, бидејќи ова што се случува, особено во месец декември, ова едно сведоци сме на едно големо пазарење околу остварување на едни високи цели, кои што требаше да значат и се уште значат конституирање на некакво доволно големо мнозинство во парламентот, во собранието, за да можеме да го оствариме преспанскиот договор. Цената која за тоа се плаќа и за која практично е платена, на многумина ќе им се види превисока. Присуствуваме на една какофонија од политички, правни, општествени збиднувања кои што де факто значат придонесување на уште поголем хаос во јавната сфера, во сферата на она што требаше биде консолидирање на демократијата, а на крајот се испостави дека е процес во кој што политичарите, политичките елити склопуваат најразни видови на валкани договори за да се стигне до некаква претпоставена повисока цел. Тоа не е добро за македонското општество, бидејќи се испоставува дека овдека криминалот се уште се исплати, а тоа веќе имаме и, како да кажем, висока политичка и законска потврда заради сите воспоставени нови амнестирачки закони, интервенции во кривичниот законник и така натаму, кои што де факто ќе значат поништување на многу од оние процеси со кои што се занимававме во последните 3-4 години, рушејќи го режимот на Груевски. Тоа не води во 2019 година, година за која што владата тврди дека ќе биде економска година, а за која што не постојат многу податоци и укажувања и предвидување дека навистина ќе биде така. 2019 година е година кога начекуваат председателски избори кои што најверојатно ќе бидат неуспешни, бидејќи цензусот од 40%, односно 720.000 гласачи кои треба да излезат, веројатно ќе биде тешко да се достигне, особено земајќи го предвид овој голем квантум на разочарани гласачи, кои што се движи негдека помеѓу 30 и 40%, и кои што ако веќе не излезе да ги поништи своите гласачки ливчиња, тогаш најверојатно нема воопшто да излезе на гласање, а соочени сме со можноста и некои од партиите да го бојкотираат тој процес, другите да направат такви пазарења кои што дополнително ќе демотивираат партиципација на гласачите во тој вид на гласање. Таквата криза ќе отвори од една страна или уставна криза, а тоа значи дека ќе мора да се помине на една фаза во која што нема да се бира председател според постоечките уставни норми, туку ќе мора да се менува уставот за да на поинаков начин се регулира тоа прашање, или со смагување на цензусот, или со некаков нов вид на бирање председател, можеби во парламентот. А ние гледаме дека тој тип на уставни отварања потоа повлекуваат низа други компликации во кои што секој гледа да дотури, да одземе и така натаму некако свој партиски, национален, личен интерес, што ќе заглави Македонија повторно во едни дебати, дискусии и така натаму кои што ќе значат одолголекување на времето и трошење на времето на она што ќе значи многу повеќе политика отколку социјала, економија и се друго. И второ, таквата можност може да доведе до потреба од повикување на повторно предвремени парламентарни избори, со надеж дека тој тип на поклопување на парламентарни председателски избори ќе донесе повисок цензус на кај гласачите, што предпоставува дека добар дел од првата половина, ако не и целата прва половина од идната година, ќе бидеме повторно заглавени во истите овие дебати кои што сега ги слушаме, бидејќи конфронтациите ќе бидат големи. Ние сме веќе поделени на предавници и победници, ние сме веќе поделени на опции кои што значат правна држава против неправна држава, големо разочарувањето во јавноста, значи повторно ќе влеземе во едно тесто од кој што ќе видиме што ќе можеме да измесиме. Сето тоа под предпоставка
дека нашиот дел од Преспанскиот договор некако ќе заврши успешно до половината на јануари, а дека потоа тој процес ќе продолжи во Грција и дури во Грција сето тоа и да помине како што е договарано, зашто постојат големи изгледи, но не се знае се додека не биде готово како ќе биде готово. Потоа ќе оди таа ратификација во другите НАТО членки земји и така натаму, за да евентуално кон крајот на идната почетокот на 2020 година Македонија на вистина стане членка на НАТО. Но тоа ќе го реши само безбедносниот дел од интеграцијата, бидејќи ќе остане оној друг евроинтегративен процес потполно отворен, во контекст во кој што во мај месец има нови парламентарни европски избори, каде што е речиси известно дека конзервативните десни, па дури и крајно десни популистички струи во Европа ќе земат голема, ќе направат некаков резултат кој што ќе биде секако различен во смисла на оваа либерална лева опција која што се уште во Европскиот парламент и во европскиот контекст на Европската унија се уште ги контролира процесите, а тоа ќе доведе до нови ветришта кон Западниот Балкан и веројатно кон намалување на расположеноста, а можеби комплетно блокирање на расположеноста за интегрирање на нови земји од Западниот Балкан во процесот на интегрирање во Европската унија. Нема друго освен тоа да се одрази лошо за Македонија, бидејќи де факто тој процес на евроинтегрирање ја држи Македонија во некаква стабилна колку толку рамка со поддршка на реформските процеси за кои така сме сведоци дека се одвиваат прилично хаотично и споро, но ако таа врата се затвори дури и во символична смисла, бидејќи постојат најави дека таа Европска нова комисија можеби ќе нема комесаријат за проширување меѓу другото, тогаш тоа де факто ќе се рефлектира врз стабилноста политичка на сите земји кои што рефлектираат од Западниот Балкан за Европската унија, а тоа ќе значи повторно поттикнување на популистички, десничарски, крајно десничарски тенденции кои што на Балканот секогаш биле врзани и за национализам. Значи, во политичка смисла нема некакви најави за голем оптимизам, добро би било ако станеме реалисти и ако сме свесни за тоа што не чека веројатно уште една мачна година, која што можеби на економски план ќе биде сепак подобра од ова што е зад нас и од овие што се зад нас, бидејќи постојат најави дека ова една стагнација на оваа високо интензитетна година 2018 со политика, дека малку ќе опушти, па можеби во следната година ќе се стекнат услови за домашни, за странски, инвеститорски и други тип на економски активности, што можеби ќе се рефлектира со подобрување на општата ситуација. Иако мислам дека Македонија се уште далеку од излегувањето на по-јасни, по-перспективни патишта, кои што ќе значат во крајна линија подобар живот за луѓето. Но ако ништо друго, Македонија е веќе зрела политичка земја. Мислам дека во јавноста созря сознанието, дури на оние романтичарски, да кажам, интенции, особено кои беа споделувани за време на шарената револуција, дека некои процеси можат да се турнат побрзо, отколку што општеството може да ги поднесе. Значи, мислам дека тој испит го полагаме и го положивме. Мислам дека сега веќе сите се во една поинаква рационална фаза на размислување на опциите. Тие процеси не се секогаш и не се најчесто можеби резултат само на некаква зла конструкција на политичарите на политиката, туку се реално одраз на општеството, а тоа значи реално одраз на изборните резултати во кои што нема никогаш во Македонија толку јасни мнозинства во последниве 2-3 години околу кое било прашање кое што може да диктира некаков друг јасен перспективен тон во политиката. Таа поделеност во општеството се сели на политичката сцена, а потоа политичарите со своите вештини, а не се сите баш како што гледаме премногу вешти, го дигестираат тоа политичко секојдневие на начин кој што ни се враќа во известна смисла со уште поголема тегоба во нашето секојдневие. Но знаете како е, на крајот на криштата чувајте здравје, ако можете заработете нешто повеќе од колку оваа година,
За оние кои што имаат перспектива да заминат од Македонија за некое поубаво место, поубава иднина во кое што мислат дека ќе живеат, веројатно не можеме да ги убедуваме да останат овдека, но можеме да им пожелиме да поминат подобро таму кај што ќе одат, па и да размислуваат и да се вратат во една можеби поинаква Македонија, која што во некоја догледна иднина можеби и ќе ни се случи. Македонија е на еден крстопат, во политичка, во економска смисла, тој крстопат мислевме дека ќе можеме да го поминеме полесно, се испоставува дека се длабоки корените на кризата која што почнавме само да ја разрешуваме во 2016, 17, 18 и очигледно дека ќе треба барем уште 1-2 години за да со носот малку повисоко се дигнеме од нивото на водата која што се уште ни влегува и понекогаш не тера да се заграцнуваме и да кашламе и да се бориме за чист воздух и за опстанок во оваа загадена земја во секоја смисла. Цивил медија